Дали политиката ги спојува или раздвојува луѓето? Ги раздвојува. Па едни ваму, едни таму и се ствара групи. И јас слушам мојот шеф, овој слуша и така доаѓа. Немојте о тоа. Политиката дали ги спојува или ги раздвојува? Политиката треба да ги спојува. Го прави ли тоа? Го прави. Целосно, меѓутим, за разбрани луѓе. А за оние кои сакаат да ја рушат државата, тие едвај чекаа. И го прогласува, ги раздвојува. А де факто тоа се само лобирање за непријател, за комшиите. А политичарите нити сме имале до сега такви, нити ќе имаме кои се борат за татковината. Па мислим дека и раздвојува. Па така, еве, види се очигледно, сите видиме. Па политиката ги разделува луѓето, посебно во Македонија, тука најмногу на етничка и на политичка основа. Ги раздвојува. Тие си знаат таму шо прават. Па кај нас е да ги спојува. Зошто така мислите? Па не знам. Така. Може да ги спојува во смисол на, не знам како да ви кажам, може да ги спојува повише по национална база можда, а по национална ги раздвојува. Па, зависи како ги земеш. Значи, во сегашно време сигурно ги разделува, меѓутоа постои можност да ги спојува, ако се работи за интересите општи. Моментално како се одвиваат работите, мислам дека на некој начин ги разделува. Така, политиката дефинитивно ги раздвојува луѓето во Македонија, од најниските слоеви во општеството до највисоките имаме поделба на секаков начин. Значи, доколку сака човек да се вработи, веднаш се гледа политичката определеност на луѓето, од јавна администрација па дури до приватниот сектор.